Дојдовме до некои интересни факти за гениалците од типот на Франц Кафка, Чехов, семејството Кири. Одиме поред. Франц Кафка, авторот на романот Процес, имал многу необично хоби. Ептен сакал да се вери. Повеќе од 10 пати имал вереници, на кои потоа им раскинувал. Неколку години пред смртта напишал: главата долго време ми вика дека вака веќе не оди, па се надевам градите ќе ѝ помогнат во тоа. По кратко време, Франц добива туберкулоза и умира. Чехов го посетил Сибир, пошто напишал: правдата овде се смрзнала. По таа посета, Чехов го менува карактерот, станува тажен и оди во едно село каде ги лечи саланите за без пари. За овој гениален ум има една легенда дека пред да умре пиел шампањ. Тоа не е точно. Чехов имал многу силни болки. Докторот му понудил чаша црно силно вино, а Антон само изустил: значи умирам. Сваќам, докторе. Рускиот гений Гоголь имал толку голем јазик, па можел да си го допре носот. Германецот Томас Ман немал завршено ни гимназија, а ирскиот писател Джеймс Джојс зборувал 15 јазици, меѓу кои и норвешки. Пушкин пак сам го научил англискиот јазик. Зборувал смешно, ама преводите од англиски на руски му биле неверојатно точни. Знаете ли зошто Ван Гог отишол во францускиот град Арл? Бидејќи некој му рекол дека таму се најубавите французинки. За жал, не фатил ниту една, освен оние по јавните куќи. Пиер и Марија Кири добиле Нобелова награда. Постарата ќерка Ирена исто така, а помладата ќерка се омажила за човек кој станал носител на Нобелова награда за мир. Ова е единственото семејство каде сите членови се закитиле со највисокото светско признание. Во Париз има театар кој неколку години поред секоја вечер ја продуцирал драмата на Бекет «Чекајќи го Годо». Во истиот град има едно кино во кое со децении се прикажува филмот «Некој тоа го сака Джешко». Глумицата Джесика Ланг е таа што го гледал овој филм повеќе од 100 пати.